На неколку недели од представувањето на новата методологија за проширување на Европската Унија од страна на Европската комисија, Франсуа Лефон, советник на вице-премиерот Османи за европски прашања, испратен од француската влада, вели дека добивањето на датум за преговори во март или мај зависи од тоа дали Северна Македонија разбрала што им е важно на земите членки. Нема причина да почнете преговори да кажете, нема проблем, нека потраат 10-15 години, не е важно. Важно е, затоа што ја подкопувате способноста на Европската Унија да го почитува предлогот и надежта на народот. Отворањето преговори треба да значи дека ќе бидете член на ЕУ и не само да се отворат, колку да се рече. Добро, одиме полека. Лефон вели дека земјава треба да продолжи со реформи, а тоа може да го прави и техничката влада пред избори. Се уште ќе има време за добри решения и напредок во одредени области. Ако навистина сите политички партии се за членство во ЕУ, како што велат, треба да се способни да се договорат околу реформите за да ја докажат на Европската комисија дека се посветени на доброто на земјата. Инаку, ќе видиме дека ова се само политички игри и една од причините што ние ги добивме законот за СЈВ. Според Лефон, дебатата во Унијата за предложената методологија треба да заврши во март. И доколку ја заврши домашната задача, Македонија има шанси да го добие датумот за преговори и пред самитот на Унијата во Загреб во мај.